Претставници од Друштвото за технички консултантски услуги Еко Мозаик од Скопје денеска во Штип ја претставија стратегијата за развој на туризмот во Штип. Нивното излагање се должи на изработување извештај за стратегиска оцена за проширување на туризмот во источниот плански регион. Целта на извештајот е навремено да ги вклучи целите кои што се предвидени со стратегијата за развој на туризмот во целите на стратешките цели за заштита на животна средина. Бидејќи со стратегијата за развој на туризмот се предвидуваат во поголем процент од активностите адаптација на веќе постоечки капацитети кои што се руинирани, запоставени и нивно пуштање во функција со мала адаптација, сметаме дека нема да биде големо влијанието врз животната средина, бидејќи нема да се зафаќаат нови површини за поголеми капацитети за масовен туризам, него ќе се користат постојните во насока на промовирање на етнотуризам, верски туризам, манастирски туризам, постоечки капацитети и исхрана од ова поднебие, за да може да се привлечат домашни и странски туристи. Во предвидените објекти за адаптација се планира и бањата Кежовица, инфраструктурно уредување за полесен пристап за посетителите, како и обука на млади лица кои би допринеселе за поквалитетен туризам. Исто така се предвидува изградба на неколку локални пристапни патишта за да се дојде до тие објекти, малку инфраструктурно опремено, сигнализација за да може да има пристап до тие објекти. Исто така се планира со стратегијата да има малце обука на млад кадар кој би се вклучил во таа туристичка промоција на туристичкиот сектор, сите кои што се вклучени, угостителските објекти, за да се подигне нивото на услуга која што ќе го пружа источниот регион за негова поголема промоција во однос на останатите, бидејќи тој сегмент малце позапоставен. Марија Николова напомена дека во иднина ќе бидат опфатени и старите планинарски домови, кои што се едни од позначајните локации за посетеност во сите годишни времиња.